Во пресрет на новата учебна година во Основното училиште „Климент Охридски“ во Облешево извршена е промена на раководниот кадар, каде на местото на Драгица Николова за нов директор е назначен Јорданче Костадинов, професор по одделенска настава. Заложбите на новиот в.д. директор ќе бидат насочени кон посветено и ефикасно организирање на работата на училиштето, првенствено заради успешен старт на новата учебна година и понатамошно беспрекорно функционирање, пред се во интерес на учениците. Училиштната зграда е доста застарена и потребни се редовни одржувања и реконструкции, кои што во моментот се изведуваат. Подготовките се во полнек. Очекуваме подготвени да ја дочекаме стартот на учебната година без поголеми потешкотии и проблеми. Тек е постапката за набавка на дрва, превозот на учениците исто така обезбеден, така да се надеваме дека без поголеми проблеми ќе ги подготвиме и ќе ги обезбедиме сите потребни ресурси за успешен старт и тек на учебната година. Располагаме со потребните кадрови решенија на сите позиции кои што се предвидени во училиштето, пополнети се сите работни места со соодветен кадар и онаму каде што ќе се јави потреба за дополнителни вработувања, ќе ги реализираме според потребите на училиштето. Впрочем, во училиштето веќе се преземаат активности околу тековно одржување на работните простори, осовременување на инвентарот и унапредување на наставниот кадар, со цел организирано прифаќање на учениците, посебно на првачињата на 1 септември.